Председателе благодарам. Почитуван мандатар, почитувани кандидати за членови на владата, почитувани пратеници. Ова е финален еден процес кој што го започнавме минатата година. Процес кој што треба да значи крај на политичката криза во Република Македонија. На самиот почеток би сакал да истакнам дека во услови кога нашите политички опоненти се обидува да направат деструкција, ние се обидовме да бидеме конструктивни. Во услови кога нашите политички опоненти се обидува да стават мрак врз Македонија, ние баравме и ја гледавме светлината. И во такви услови решивме да се погледнеме себе, да го направиме оно што е недоброто за Македонија, да ги видиме и добрите страни и пропустите, да ги поправиме истите и да одиме напред кон подобра и кон посветла иднина на Република Македонија. Денес ова собрание донесе одлука дека на 24 април во Република Македонија ќе се случат предвремени избори согласно она што го договорија четирите политички партии во договорот од јуни и јули минатата година. Тоа е нешто зад кое што стоиме, тоа е нешто што го поддржуваме и тоа е нешто на кое што ќе работиме во периодот кој што доаѓа. ВМРО ДПМН стои отворено и повикува на сите оние кои што мислат добро на државата, заеднички во следниот период, во деновите кои што доаѓаат, да работиме кон создавање на перфектни услови за организација на овие избори. И изборите досега биле оценети од сите релевантни меѓународни институции, како фер и демократски, исти и подобри треба да бидат и изборите кои што следуваат. Во таа насока, нашата подршка е целосна кон работењето на Државната изборна комисија и на сите релевантни институции поврзани со организацијата на изборите. Тука, мандатарот кој што забрзо ќе го избереме за премиер на оваа влада за организација на изборите, сум убеден, познавајќи го и лично, и како соработник, и како пријател, дека ќе даде се од себе да имаме еден совршен процес кој што ќе даде доверба на сите граѓани дека најдобрите можни политики и практики ќе бидат употребени за да имаме процес во кој што сите веруваме. Во исто време, би сакал да ги повикам нашите колеги од СДСМ, нашите пријатели, заеднички да работиме во овој процес. За нас тука гласале граѓаните на Република Македонија исто како и за нив. Ние овдека ги представуваме граѓаните на Република Македонија со еднаков глас и еднаква сила. Секогаш во парламентот некој е мнозинство, некој е опозиција, но работата мора да биде заедничка. Се надевам дека добрата мисла која што имаме за Македонија и конструктивниот период ќе го има од сите страни. ВМРО ДПМН и во следниот период ќе продолжи како свој приоритет да го има напредокот на Република Македонија. Во годините за нас отворивме илјадници работни места за оние кои што не беа вработени. Дадовме надеж на многу кои што ја имаа изгубено надежта. Инвестиравме многу во здравството, во образованието, во социјалната грижа. Помогнавме на пенсионерите и на младите. Секако тоа не е доволно и треба уште многу да се направи во иднина. Ние во периодот кој што доаѓа, ќе разговараме со граѓаните, како што тоа постојано го правиме, да ги прашаме кои се нивните очекувања од нас, како тоа најдобро да го направиме и како Република Македонија да продолжи да се развива со уште позабрзано темпо, како да дадеме што поголема надеж на што повеќе луѓе и како да овозможиме подобри услови за живот на сите граѓани на Република Македонија. На крајот, се надевам дека ова собрание ќе донесе позитивна одлука, одиме да го слушниме во овај период гласот на граѓаните, на 24 април нивна ќе е последната одлука и се надевам дека некаде кон средината на мај месец сите ние повторно ќе се собереме овде и ќе одбериме влада која што повторно ќе ја води господинот Никола Груевски. Ви благодарам.